И ние сме дел од вашиот свет. Ова е пораката која денеска ја упатија децата со аутизам и нивните родители во Младинскиот парк во рамки на одбележувањето на Светскиот ден на лицата со аутизам, 2 април. Весна Андреева е мајка на дете со аутизам. Вели дека соработката со институциите напредува, но дел од нив сѐ уште немаат слух за лицата со аутизам. Многу е тешко да се биде мајка на дете со аутизам. Воедно јас сум и горда што сум мајка на дете со аутизам, бидејќи само кај децата со аутизам се најискрени чувствата на сакање и на несакање. Проблем е да се биде мајка на дете со аутизам, али се бориме да бидеме малце подобри колку што можеме. Македонија сѐ уште нема регистар на лица со аутизам, а од година во година нивниот број расте. Во Велес, децата со аутизам наставата ја следат во посебното општинско училиште Маца Овчарова. Сѐ уште нема изготвено регистер на деца со аутизам, земајќи во вид дека бројката на деца со аутизам дијагностициран, значи, секојдневно расте, можам да кажам дека бројката е значителна и токму и затоа се и овие настани кога треба да се подигне јавната свест за унапредување на човековите права, посебно на лицата со аутизам во сите сегменти на нивното живеење, не само во процесот на образование, и во здравство и социјалната вклученост. Со децата со аутизам во градов веќе извесен период работи и волонтерка од Мировниот корпус, обучена токму за оваа проблематика. Вели дека работата не е напорна, но треба да се сака од срце да се помогне на овие деца. Со децата со аутизам треба да имаш трпение, а и треба да сака, мислам, да сака да работи со ние. И ако стварно сака да работи со ние, не е тешко. Мислам, сите дете има способности и може да учат и само треба да има трпение. Аутизам не е трагедија, ама незнаењето е. Сара вели дека луѓето треба многу повеќе да се трудат да ги прифатат лицата со аутизам и да им овозможат да бидат рамноправни во сите сфери од животот. Нејзиниот став го потврдуваат и надлежните. За мене работењето со децата со аутизам не претставува еднодневна работа, значи не е 2 април. Работењето со деца со аутизам е 365 дена во годината, на секој начин. Значи, едноставно, јас се сеќавам на првите почетоци, на првото пробивање на истакнувањето на проблемот со аутизмот, кој што се направија пред 20-тина години, во кој учествував јас заедно со професор Тејдински. И оттогаш имаме евидентен напредок токму во оваа поле. Во знак на поддршка на лицата со аутизам, вечерва Велешкиот театар, по примерот на бројни објекти во светот, ќе биде осветлен во сина боја.